Ако не сме способни да го видиме проблемот во нас, тек тогаш Македонија ќе страда. Ако го изгубиме капацитетот да се бориме, Македонија ќе страда, затоа што ние велиме дека ние сме државотворна партија, дека ги заштитуваме интересите на македонците. Е, овие интереси на македонците се во овие тези. Мора да се поништи Преспанскиот договор и да се врати назад уставното име на Република Македонија. Никогаш Северна! Никогаш! Нема преговори за тоа прашање. Со никој. Замислете да преговарале нашите што го дигна Илинденското востание. Нели на нив се повикуваме? Тоа е нашата традиција. Да преговарале со Турците дали да го дигнат востанието. Или да го дигнат против фашистичкиот окупатор 41-ва. Дали да го дигнат востанието или не. Доаѓаат моменти критични во историјата на партијата и во историјата на нашата држава, кога ние мора да се поставиме тврдо. И моите тези секогаш беа дека нас со власт може и треба да не награди македонскиот народ. Не да трчаме по власт, туку да ја заслужиме власта со бранење на неговите интереси. Ако сакате да ги браниме интересите, мора да се поништи насилната промена на уставот и промена на името, бришењето на идентитетот. Втората точка, воведувањето на двојазичноста. Нема никакви основи, никакви апсолутно историски оправданија, нити пак проценти кои што го оправдуваат воведувањето на двојазичноста на територијата на цела Република Македонија. Нема такво нешто. Земјо македонска, поздравјавам те. Земјо македонска, поздравјавам те. Земјо македонска, земјо турско-ропска Македонијо, ува